Православните христијани денеска го слават празникот Свети Спас, празник кој се слави 40 дена по големиот христијански празник Велигден. Уште вчера вечер голем број верници ја посетија црквата Свети Спас во Штипско Ново Село со пораки за среќа и мир, запалија свеќи за здравје и се помолија за берекет во семејствата. Дел од нив продолжија на именден кај свои блиски, друг дел на слава. Велат дека христијани се и ги слават празниците. Ние сме си христијани и си ги пазиме сите празници. Сите да сме среќни, здрави, живи, тоа е најважно. Другото се се печали. Се најубаво. Здравје, тоа е најубаво. Среќа, успех у животот, тоа. Посакуваме среќа на фамилијата и на нас, здравје пред се и се најубаво у животот. Онака си доаѓаме на црква за убаво. На сите и на нас да дава Господ убаво само. Молим? Дали запалите свеќа за Прво здравје, среќа, мир и напредок во државата. Се најубаво нека бидеш. Воочи на денешниот празник, вчера вечер се посети црквата Свети Спас во селото Видовиште. Се служеше вечера, а денеска одбележувањето започна утринава во 8 часот. Градоначалникот Борчо Коцев посака многу здравје и среќа на сите граѓани. Ја користам приликата да го честитам големиот празник кој што се одбележува 40 дена после Велигден. Вознесение Христово, Ден на Спасителот или Спасовден, е христијански подвижен празник кој се слави 40 дена по Велигден. Во Новиот Завет, по Светото Писмо, поточно во Светото Евангелие според Марко, опишано е и Вознесението Христово. Исус се вознесол на небото, а неговите ученици се вратиле во Ерусалим, каде што го прославувале и богословувале по сите храмови.